се чини дека засега одличните економски политики успеваат да одолеат на предизвиците од политичката криза во Македонија. Иако тоа создава многу проблеми и има свое влијание, сигурен сум дека економските резултати, кои што досега се постигнати, би биле уште поголеми и позабележителни да ја немаше политичката криза. Реалноста е дека во изминатите две години нашата земја навлезе во длабока политичка криза наметната од опозицијата. И покрај се што се случуваше, ние не скршнавме од патот, кој значеше отворање на нови работни места, поддршка на стопанствата, привлекување на нови инвестиции, градба на капитални објекти, како патишта, болници, училишта. Но кризата го зема својот данок, внесе несигурност кај граѓаните, кај бизнисот. Народот е секојдневно бомбардиран со информации, дезинформации, се наруши неговото секојдневие. Таквиот грч предизвика нелагодност и сите ние полека стануваме заложници на сценариото на СДСМ, кое нималку не значи демократска борба на ставови и идеи, туку станување на заложници на игрите кои служат за аливи за покривање на слабата подршка од народот, која тие имаат, и агонијата во која подолг временски период се наоѓа опозицијата. Времето поминато на објаснување, до објаснувања во однос на различните аспекти и теми кои ги донесе политичката криза, значи помалку време за се останато, вклучително и за економијата. Дополнително нивните променливи ставови за сериозни теми и абсурдноста на условите кои ги поставуваат, најдобро ја објаснува нивната деструкција, со која сакаа да ја заразат целата држава. Нашата конструктивност на било која тема која покажуваме и во поглед на работата на Државната изборна комисија и за избирачкиот список, неговото прочистување и во однос на се друго, гледаме како отворено е злоупотребена, а СДСМ се однесува на начин со кој што се поигрува со судбината на над 2 милиони луѓе. Тие забораваа дека ние сме ВМРО и секогаш кога е во прашање Македонија и нејзиниот просперитет, немаме двумење да носиме правилни и мудри одлуки, најдобри за државата и за народот во неа. Затоа нашата порака е дека беше доста. Доста беше за измислените теми за недостаток на слобода и демократија, каде секој ден се демантираат со скапо платените кампањи кои што ги водат, одлична финансиска позиција која што ја уживаат, лагодноста да се каже се, а најмногу невистини и клевети. Медиумските хајки кои се шират во дел од медиумите, што најдобро покажува дека слобода има, а демократијата нималку не недостасува. Ако бевме, како што велат тие, диктатура, имаше ли такви невистинити пишувања во дел од медиумите? Ке дозволевме ли толку време да спијат пред владата и окупираат простор? Ке имаше ли можност фирмите на лидерот на опозицијата да остваруваат огромни приходи какви што остваруваат? Затоа велиме доста беше. Доста беше и за лиферувањето на дезинформации за непостоечки гласови во избирачкиот список. Истиот список кој за СДСМ е многу добар кога Заев стануваше градоначалник, а воопшто не чини кога ВМРО победува на избори. Доста е за лагите и надавањето со 300, 400, 500 илјади непостоечки гласови, кога на крајот се сведе на некои 582 избирачи, чии адреси не се запишани во сите бази на информации кои се прочешуваат и треба дополнително да се допроверат. А да не збориме што СДСМ, за да ги оправда своите неиздржани тези, цел народ прогласи за фантомски, истиот народ од кого сега бара да биде подржан. Почитувани, јасно е дека не е ниту до слободата, ни до демократијата, не е ниту до избирачкиот список или до медиумите. Туку проблемот е во СДСМ. Тие треба да го бараат во собствените редови. Има ли поголема слобода и демократија од тоа кога народот одлучува на избори? Има ли поголема доблест од таа политичарите да му препуштат на народот да одлучува? СДСМ се плаши од народот. СДСМ се плаши од пораз и тоа опозицијата добро го знае.
тие се свесни за нивниот низок рейтинг помеѓу граѓаните. Одбегнувањето на избори не е спас за слободата и демократијата, туку спас за личните кариери на раководството на СДСМ. Но при тоа треба да се свесни дека државата не е алатка дадена во раците на поединци и таа не може да зависи од одлуките на десетмина или стотина. Македонија не може да биде играчка на СДСМ. Иднината на оваа држава зависи од целиот народ. Повикот на опозицијата да го поддржеле здруженијата е парадирски на обкружување со оние што веќе го имаат обкружено под плаштот на Сорос и кои сега одработуваат за СДСМ. Добро гледа народот кој што прави и кој за што зборува. Честните граѓани на Македонија нема да го подржат тоа во нечесните работи, нема да ги подржат нечесните работи што се прават од опозицијата. Народот бара избори. Нам ни треба обединување на силите, ставање на крај на сите подоби, на целата горчина и мачина која СДСМ ја посеа во изминатиот период. Јас свесно верувам во народот и го познавам неговиот капацитет. Затоа народот треба да одлучи. Почитувани присутни, дозволете на крајот да се заблагодарам на сите вас, да упатам поздрав до сите кои што сте денеска присутни тука, да ви посакам успешна работа, да ви посакам пријатни денови во Македонија и убави спомени од нашиот главен град. Ви благодарам.